Јавна дебата за функционирањето на локалните младински совети во Република Македонија се одржа вчера во Битола, со цел да се оцени моменталната состојба со младинската политика и да се дадат насоки и перспективи во зајакнување на учеството на младите и младинските организации во процес на креирање на политики. Настанот е дел од платформата за мултикултурализам која е поддржана од Прогрес Институтот за социјална демократија и Фондацијата Калеви Сорса од Финска. Ова е редовна пракса на Прогрес Институтот, а преку денешнава јавна дебата ќе можеме да проговориме за всушност нефункционирањето на младинските совети во општините во Република Македонија и да се потрудиме и да придонесеме за нивно заживување. Очекувам дека ќе се отвори широка дебата помеѓу младите луѓе, не само од Битола, туку и од околните општини, и дека на крајот сето тоа ќе произлезе со конкретни насоки за тоа како младинските совети на локално ниво да ги направиме поефикасни и покорисни за младите. На вчерашниот настан беше промовиран и документ за јавни политики, креирање на младински политики преку локални совети на младите, преку кој се покажуваат позитивните и негативните страни од младинските совети, како тие ги креираат младинските политики и како придонесуваат за подобрување на животот на младите во општините. Препораките кои што произлегуваат од самиот документ е тоа, значи, да се внимава на самото членство на советите, односно се направи анализа кој членува, повеќе да се даде простор на невладините организации кои што имаат веќе капацитет, нели, во таа област на креирање на младински политики, да се отворат канцеларии за млади, кои што ќе бидат, нели, воедно канцеларии на самите совети, така младите ќе имаат, значи, специфично место каде што ќе можат да комуницираат со советите на млади, тука, нели, да има документи кои што ќе промовираат младински политики, исто така и да се зголемат буџетите на самите општини, за да може да се спроведе годишната програма која што секоја година советите на млади ја промовираат пред самиот совет и ја имплементираат во тековната година. Публикацијата на документот е изработена од страна на членови на платформата и има за цел да го смени начинот на креирање на советот и да ја подобри работата. Организаторите на настанот сметаат дека досегашното нефункционирање на младинските совети во општините во Македонија се должи на немањето доволно волја за работа, доволно финансии и неуспешно менаџирање на овие совети.